го дефинираат и анализираат феноменот на предприемништвото, на предприемачот, зошто современиот концепт на предприемништво треба да се разгледува преку призмата на едукација, мотивација, реализација. Значи, ова е само еден мал дел од она што ќе биде поставено како форма за размислување, но и за делување. Една од најчесто експлоатираните теми која со векови ја потикнува и ја возбудува научната и бизнис заедница е како да се најде тајната на економскиот успех, подем и развој на одредени економии, компании и слично. Во тој поглед предприемништвото влегува во доменот на најчесто споменуваните концепти за економски прогрес. Но она што капиталистичкиот свет го анализира, унапредува и применува во светот на предприемништвото, тоа трае повеќе од 300 години. А ние, и земјите од поранешниот социјалистички блок, едноставно го применуваме едвам 30-тина години. Значи, поимот предприемништво и предприемач се нараскинливо поврзани со она што представува предмет на нашите аналитички истражувања. Секако дека предприемништвото е крвоток на секоја економија, но идеите без доволно храброст, луцидност, ризик, остроумност и бизнес реализација веројатно ќе пропаднат и нема да вредат ништо. И токму поради тоа и најмалата идеја треба да се потикнува за да дојде до нејзина реализација и сушност да представува наша проектна скица на дел. Се смета дека предприемништвото е моторна сила и генератор на економскиот и социјалниот развој во цел свет. Предприемништвото е своевиден израз на креативност, на иновативност и го создава најважниот ресурс во одредено општество, а тоа е предприемачот. Значи, предприемачките вештини го движат светот денес, креирајќи нови работни места, похуман општествен развој, социјален прогрес и едноставно поголем економски раст. Аксиомата е како да се биде прв, иновативен, импресивен. Во рамките на предприемништвото како еден општествен процес, секако дека тоа е поврзано со малите и средни предпријатија. Зошто малите и средни предпријатија? Затоа што тие го представуваат рбетот на предприемништвото. Значи, малите и средните предпријатија представуваат многу витален, флексибилен и пропулзивен сегмент, кој што на некој начин ја дават тајната за предприемничкиот успех. Малите и средните предпријатија може да екзистират и да се развиваат само во специфичен економски амбиент, а тоа е пазарниот амбиент, со приватна собственост и во окружување во кое е создадена една богата мрежа на разни видови поддршка на малите и средните предпријатија, а тоа е предприемничкиот амбиент. Секако дека ќе се слушне дека предприемништвото е брзо возење по замрзнат пат, но да се преживее тоа патување, потребно е знаење, вештини, макотрбна работа и секако упорност. За да се постигне ова, се бара добар, цврст план и далекосежна визија. Во рамките на предприемништвото, секако дека начини работи е тоа што овој поим бил нејасен за истражување со години. Истражувачите биле насочувани кон дефинирање на различни карактеристики и демографски особености на лицата кои што биле дефинирани како предприемачи. Може би некој од вас прочитал или ќе прочита дека во минатото лицата кои се идентификувале како предприемачи едноставно биле третирани и како разбойнички барони, кои ги експлоатираат луѓето заради нивниот собствен успех или како некои си индустријски капетани или борци во джунгла. Секако, во рамките на ваквите класификации, може би, тие биле третирани како одбивни или не многу допадливи луѓе. Но, со тек на време, се менуваат работите. Зборот предприемач потекнува од францускиот збор entreprendre, што би значил превзема, prendre зема, entreprendre превзема. Во англискиот јазик, entrepreneurship, едноставно, како израз кој што ги опишува луѓето кои што превземаат или обезбедуваат некаква услуга. Значи, литерарно преведен, зборот означува превземање или нешто што се превзема, со што се постигнува определен успех. Во рамките на тој еволутивен развој, едноставно
во различни школи и различно биде третирани предприемачите. Едноставно, физиократите или француската школа ги поистоветуваат со земјоделците. Но денеска предприемачите се насекаде околу нас и кога ќе најдат иновативни решенија за пазарни можности и кога ќе излезат со нови функции за вашите гаджети на мобилни телефони или пак кога се бараат одредени лекови во медицинските лаборатории. Во рамките на креирањето на поимот предприемач заслужува внимание да ги спомнеме важните ликови кои што на некој начин го обележуваат целокупниот овој свет. Најголема заслуга има Ричард Кантијон, кој во 1725 година го употребил поимот предприемач, меѓутоа 30 години после неговата смрт, значи во 1755 година, овој поим е прифатен и на некој начин е представува своевиден симбол на креативноста, иновативноста, ризичноста и енергичноста во бизнис круговите. Долг период, долги векови, едноставно, малите и средните предпријатија представувале основен стимул за препознатливоста на предприемништвото. Од едноставна причина што компаниите кои плаќаат цена за големината, величината, не се многу флексибилни, не се многу подвижни. И во тој поглед, еве, Питер Дракер ги споредува со слоновите. Слоновите не можат да се завртат во место или тоа тешко го прават. И тоа го асоцира на гигантските компании кои едноставно имаат една тешка бирократска управа и тешко едноставно се прилагодуваат на пазарните промени. Но тие работи со тек на време и се променети. Значи Гифорд Пиншо, американски предприемач, автор, пронаоѓач и председател на Пиншо компанијата, во 1985 година го употребува поимот интрапредприемништво или корпоративно предприемништво, внатрешно предприемништво, кое што на некој начин се ревидира работењето на големите компании. И еве во тој поглед често пати се спомнува дека компанијата IBM има скинато една страничка од книгата на предприемништво со цел едноставно полесно да се адаптираат на сите овие промени кои што малите и средните предпријатија ги носат. Секако дека централна фигура во предприемничкиот универзум е поединецот. Спомнавме дека поимот предприемач во западниот деловен свет е присутен повеќе од 3 века, па за тој долг еволутивен период, развиените средини на Запад дошле до одредени сознанија дека е најдобро да се ослободи иницијативата на поединецот, најдобар владин апарат е оној кој најмалку наредува и онаа моралност која најмалку се служи со забрани. Оттука и ваквите општества уште многу одамна ги ослободиле своите предпријатија од разни видови политички и верски контроли, со што ја дале и најголемата слобода за функционирање на пазарните можности. Предприемништвото денес едноставно се сваќа како деловна активност која донесува материјална корист за поединецот или за групата, вообичаено и за заедницата. Поврзано со ризикот, тоа се толкува како еден стремеж за успех и постигнување на позитивни финансиски резултати. Суштината на поддршката на предприемништвото се состои во создавање на една обшта поволна рамка во која ќе функционираат и ќе се развиваат сите бизниси, создавање на поволна инвестициска клима која што нуди ниски трошоци и поттици за основање, за водење и за ширење на самите бизниси. Значи, предприемништвото представува еден своевиден начин на размислување и не е секогаш тесно поврзан само со бизнисот, него го имаме во сите сфери, во културата, во уметноста, во спортот. Значи, во сите сфери е застапено предприемништвото. И како такво, едноставно треба да се разгледува и треба да се толкува. Значи, во секоја дејност, во секоја предпријатија, без разлика на големината и собствеността, предприемничкото размислување е многу важно, што се поврзува со креативност, систематски пристап кон проблемот, активност во средината во која што живеат и работат предприемачите. Инако, предприемачот и предприемничкото однесување едноставно дават посебна назнака за оние лица кои што поседуваат инвентивност, смелост и успешност. Значи, предприемачот е креатор и иноватор,
но секогаш сонува за тоа како да ја претвори идејата во една профитабилна реалност или некој кој креира и гради некаква вредност, некој кој прави нешто ново. И во тој поглед, едноставно, треба да се спомне дека во поединецот, како најзначајна фигура во рамките на предприемништвото, престанува да биде една затворена субстанца, току субстанца која се развива и го ослободува поединецот од сиромашната статика како антитеза на обшествената динамика. Се спомнува дека предприемништвото представува глобален феномен. Да се навратиме на поимното дефинирање на глобализацијата. Значи, глобализацијата како еден сеприсутен феномен на денешните случувања, а посебно во бизнисот, е детерминирана од слободата. Значи, слободно движење на луѓе, стока, услуги, капитал и информации. Петте столба кои што ја градат и функцијата на глобализацијата. Светските искуства и испитувања на современата економска наука недвомислено потврдуваат дека нема стабилен и долготраен економски развој без позначајно присуство на едно вакво слободно движење на идеи и иновации кои што се детерминираат преку процесот на глобализација. Значи, предноста на малите и средните предпријатија како своевидни бизнис единици се многобројни. Тие придонесуваат за вработување, за искористување на знаењата, уметноста и предприемничките способности на илјадници луѓе. Во тој поглед, значи, спомнувајќи ја глобализацијата, едноставно тоа е поврзано на некој начин и со глорифицирање на пазарот како основен реалокатор на факторите за производство и појава на еден нов технолошки подел. Во тој поглед, значи, еве, заслужува да се спомне и кажувањето на рускиот академик Сергеј Шаталин, кој едноставно укажува дека човештвото не успеа да создаде нешто поефикасно од пазарната економија. Таа создава силна стимулација за самореализација на можностите на човекот за зголемување на трудот и на стопанските активности. Самата ерозија на поранешниот социјалистички начин на уредување едноставно бараше нови промени, а тие промени едноставно се бараа и се наоѓаат во рамките на предприемништвото. Предприемништвото представува еден своевиден процес за јакнење на конкуренцијата. Значи, глобализацијата, слободниот пазар и конкуренцијата се меѓусебно слободно поврзани. Конкуренцијата и слободниот пазар представуваат нераскинлив дел од системот на слободното предприемништво. Таа потикнува една форма на самопотврдување, развој и ефикасно функционирање на некоја си принудна селекција која што се одигрува на пазарните случувања. Во таа селекција, еве, често пати јас ја спомнувам Дарвиновата теорија на еволутивност. Значи, тука постои еден пазарен надпревар, како што во Дарвиновата теорија постоел надпревар помеѓу биолошките видови единки за обстанок на планетата Земја. Сега тука има една поинаква битка. Тука битка се води помеѓу бизнис единиците. И во тој поглед, значи, еве, таа теорија е подкрепена и со кажувањето, да кажеме, на англискиот филозоф Херберт Спенсер, кој едноставно го дефинира поимот обштествен дарвинизам. И затоа што денеска успеват оние компании кои што најлесно се прилагодуваат на сите пазарни можности и случувања во светот. Во тој поглед, информатичката технологија и предприемништвото денеска предничат пред се. Значи, светската економија се соочува со невидени промени со светлосна брзина. Дигиталната трансформација за доста кратко време навлезе во нашите животи, пресликана преку креирање на нови бизниси, на интернет, хибридни форми на учење, на предавање, како што е еве денешниот наш модел. И информатичката технологија предизвикува тектонско подместување на сите процеси и на човекови активности. Тука посебно еве доаѓа до израз земјите и компаниите кои најлесно успеват да се преадаптираат на овие пазарни случувања, она што го спомнавме во предходниот слайд за обществениот дарвинизам. Значи, тука еве се појавуваат и нови играчи, нови земји, како што се така наречените азиски тигри, Јужна Кореја, Хонг Конг, Сингапур, Тајван, кои што немаат големи пространства како Русија, Канада, Соединетите Американски држави. Меѓутоа, немаат ни голем број на природни ресурси, но благодарение
на иновативноста и на креативноста, а особено на сите оние важни случувања во информатичката технологија, успеале да постигнат видни резултати. Уште во 80-тите години легендарниот лидер на Ситибанк Валтер Вристон изјавил: информацијата за парите има речиси иста важност како и самите пари. И тоа е вистината за бизнисот денес. Така да, сето ова едноставно мора да се има подготвеност за да се постигнат сите овие значајни случувања и погодности. Еве да погледнеме сликата на најбогатите предприемачи во 2021 година. Намерно ги тргнав позициите на самите представници, затоа што во зависност од берзанските индекси, за доста кратко време ги минуваат своите места. Де Илон Маск со Џеф Безос, де со Бернард Арно и така натаму и така натаму. Во оваа слика на успешни предприемачи, не се сите во рамките на информатичката технологија. Тука го имаме Бернард Арно, кој што е собственик на Луис Витон корпорацијата, Армандо Ортега, кој што е собственик на Зара. Значи, тука имаме представници од, и од текстилната и од модната индустрија. Значи, представници кои што на некој начин успеваат да постигнат завидни резултати со своите предприемнички вештини и своите иновации. Така да, светот на предприемачите е разновиден, но она што посебно е значено, информатичката технологија значително ги диктира современите правци на функционирање на бизнисот. За да се постигнат сите овие завидни резултати, секако дека треба да се има и значајно едукативно општество. Едуцирањето на луѓето е еден долготраен и постојан процес. Човек не може да постојано да почнува од почеток. Значи, мора на некој начин самото знаење, самите информации да се пренесуваат од колено на колено. И подпирајќи се на едни вакви сознанија, овие општества, па и нашето општество, секако дека развиле систем на слободно предприемништво, во кое што мора да се адаптира едукативниот систем на индивидуата. Значи, знаењата мора да се пренесуваат од колено на колено. Едукацијата како еден долгорочен и непрекинлив процес најдобро може да се парафразира преку формулацијата на Алберт Ајнштајн, дадена за Вселената. Тоа дефинира Вселената дека е конечна, а дека сепак нема граници. Учењето денеска нема граници, но биолошкиот часовник на поединецот, на предприемачот очукува, па секој поединец мора на некој начин да вложи максимални напори своето знаење да го пренесе на идните генерации. И во тоа се гледа успехот и суштината на знаењето и на професорите. Во рамките на тоа, секако дека мотивацијата е еден од мощно значајните феномени. Наради постигнување на повисок степен на афирмација и потекнување на предприемништвото, треба да се има предвид и фактот дека во одредена средина и целата таа организационна структура, клучно место е, човекот со неговото знаење и со неговата креативност. Значи, подпомогнат со искуството и со работката, човекот со своите активности се вклучува во еден жив процес на иницијатива, развивајќи ги своите предприемачки способности. И во рамките на тоа мора да се јакне и да се потикнува креативноста на секој поединец, на секоја заедница. Се поставува едно слободно прашање. Дали имаме доволно предприемачи и дали имаме доволно креативни кадри? Секако дека имаме. Значи, битна е тука самата мотивација, потикнувачкиот сегмент кај поединецот и кај заедницата, кој што всушност треба да ги дадат најважните компоненти за поединецот да се трансформира во предприемач. А тоа секако во рамките на ваквата средина треба да биде подкрепено и со максималната слобода на економските субјекти, целосната одговорност на економските субјекти, слободната конкуренција, слободното формирање на цените и ширењето на пазарните можности, кои што на некој начин всушност ги потекнуваат ваквите форми.
глобалната и економската сфера, секако и искуствата на развиените земји, оставиле до вистина доволно информации и потик, за да можеме да ги јакниме ваквите предприемнички можности. Секако, дека, јакнењето на предприемништво во најголема мера е подкрепано од локалното предприемништво. Неодамна беа локалните избори. И самата форма на децентрализација представува на вистина една доста погодна средина за јакнење на локалното предприемништво и воопшто на предприемништвото. Бидејќи во локалната средина, поединците најдобро си се познаваат меѓу себе, едноставно ја знаат својата култура, своите ресурси и по тој поглед, едноставно, на најдобар начин можат да си помогнат за да, да ги постигнат сите овие најдобри резултати. И во рамките на локалното предприемништво, секако дека на некој начин и технолошкиот напредок влие за целосно да бидат подкрепени вакви форми на самостојни компании. Инако, само да спомнам и ова, секако дека предприемништвото е поврзано со микро-мали и средни предпријатија, но не значи дека секое микро или мало предпријатие може да биде предприемничко. Ако се изоставени клучните сегменти, како што е знаењето, иновативноста и успехот, во тој поглед не можеме да зборуваме за предприемничко предпријатие без разлика што е мало во својот облик. И еве на крајот во форма на заклучок слободно можеме да кажеме дека предприемништвото како витална енергија на развиените економии едноставно представува еден важен потикнувачки феномен кон кој што тежнат сите земји денеска во светот. Останува концепцијата дека микро, мали и средни предпријатија од секогаш биле и остануваат лулка на предприемништвото. И се со помасовната примена на предприемништвото во големите корпорации во форма на интрапредприемништво или корпоративно предприемништво се менуваат и самите случувања. Значи, предприемништвото денес представува база за локалниот развој на единиците на локалната самоуправа и речи си, сите современи влади со посветеност работат на креирање на поволен предприемнички амбиент во собствените земји. Денеска предприемнички се организираат и менаджираат дури и образовните, здравствените, културните, спортските институции со цел да го дадат својот максимум во функционирањето на еден поинаков, по-прогресивен амбиент. Значи, во обичаните денешни услови, едноставно бараат на вистина многу напор, многу енергија за да излеземе од комодитетот на така наречениот долче вита состојба на нашиот живот. Значи, мора да вложиме значителни напори за да можеме да ги постигнеме овие видни резултати кои што предприемачите на некој начин ги детерминирале во рамките на своите историски и еволутивни процеси со цел едноставно да се постигне и да се достигне, всушност, оној амбиент на кој што тежне секое општество. Еве, отприлика, јас имав толку за денешниот настан. Ви благодариме, професоре. Да. Прашања, ако има од присутните, од аудиториумот, стоем на располагање. Добро, ова беше одлична презентација на преку која што видовме што значи предприемништвото и како тоа функционира на база за компаниите и видовме што значи тоа како термин, како концепт и зошто тоа е толку важно во денешно време.